Тате, што ти е, бе? О, Бобче, утепаве жгаравица. Па ти, бе, тате, од увек ли пиеш овако? Не, бе, сине, од кад го запозна мајку ти. Ја, она викаш од почеток си бија пијаница, тате. Не е тачно. Како не е тачно? И она вика, на вашу свадбу, толку што си бија пијан, на поп у цркву 500 денара. Так, залепија си ме. Абе, на њумток нему беше добро, слашал се од свеќе, сви запалиле свеќе, и кум ти и он до њум застанаја, запалија свеќу. Они... Ама она вика дека знае и с бабу, зашто не зборите 20 години веќе. Ја, знае. Откуд ја знае? Па она вика, на вашу свадбу и нели тој кад ти играш с бабу. Да. Ти си вика на бабу, абе, Брко плесна ли нешто овој вечер? Е, тако е било. Она кажа. Абе, ајде. Тако си му кажа. А кад го водимо на Илинден, бе, пред 2 години бабу ти, пола луѓи там што беа дизав руку на бабу ти: „Здраво, војводо!“ Засукала едни мустаке, мислив комите. Ама немој тако за бабу, она те почитуе и бричи ги редовно, Брко, и ти па измислуваш нешто сега. Тато, знаеш што, чу го маму с комшо, куде збори дека нашла начин да биде задоволна у секс с тебе. Стварно? Да. Како, бе, сине? По 500 денара ќе почнеш да плаќаш. Абе, тато, не да плачеш, да плаќаш, бе, тато, да плаќаш. Е, мило на тато. Немој, тато.